Почетокот на есента го означи и почетокот на продажбата во Европа на најголемиот смарт во историјата, кој сега, место мал градски автомобил, е електричен и скап компактен кросовер со купеовски линии. Означен како број 3, овој модел настанат во копродукција помеѓу Дајмлер и Гили, освен што спојува неколку пазарни експонирани трендови, покажува и дека светот на автомобилите дефинитивно се менува. Во корист на кинеската автомобилска индустрија, ќе кажат зајадливите, и ќе имаат право. Смарт со неговиот спортски карактер ќе ги освои сите оние кои не им е толку битна цената, исто како што на времето тоа го направи и оригиналот од 2,5 метри. Тоа што сегашниот модел е долг повеќе од 4,4 метри, ги покажува промените на пазарните сваќања на купувачите и амбициите на неговите креатори од Штутгарт, кои му доделија интересни облини и донекаде агресивен преден дел. Остатокот е направен да биде симпатичен на изглед и повеќе практичен, а најмалку пазарно атрактивен. Тоа го постигнува со своите тркала од 20 инчи, од кои еден или два електромотори испорачуваат 268 или 422 коњски сили, кои ќе го забрзаат до 100 километри на час за тркачки 3,7 секунди. За комплетна сатисфакција на оние што за него ќе одвојат најмалку 43.500 евра, ќе се погрижат низ модерни облагодарувања на амбиентот во кој четворица патници ќе може да поминат околу 450 километри со едно полнење на батериите.